Добро дојдовте во Симал Едукација. Математика основно образование, седмо одделение по Кембридж, работна тетрадка, тема 6, лекција 5. Споредување дропки. Прва задача со бројање одреди која дропка е помала, 5 шестини или 2 третини. За да вршиме споредба на дропките, гледаме прво именителите, дали им се еднакви. Овде имаме 6, овде имаме 3. Значи, ние немаме исти именители. Значи, овде фигурата е поделена на 6 еднакви делови и ние ќе обоиме 5. Ти е 5. Втората дропка, 2 третини, за да добиеме 6, пошто фигурата е на 6 дела разделена, 2 третини ќе ја прошириме со 2, затоа што 3 по 2 ќе ни даде 6 и 2 по 2 ќе ни даде 4. И сега имаме веќе 6 дела, колку што има еднакви делови на колку еднакви делови разделена фигурата. Така да ги имаме 4 шестини. 2 третини еднакво на 4 шестини и ќе обоиме 4 делови. И сега гледаме, тука имаме 5 обоени делови, а овде имаме 4. Бидејќи петката е поголема од четворката, произлегува дека првата дропка, односно 5 шестини, е поголема од 2 третини. На тој начин вршиме споредба на дропките. И втора задача, дадени се 3 дропки, 7 десетини, 1 половина, 3 петини. Треба да ги подредиме по големина, почнувајќи од најмалата. При тоа користејќи бојање на диаграмите. Првата дропка 7 десетини. Фигурата е поделена на 10 еднакви делови, ќе обоиме 7. Значи горе 5 плюс 2 долу, 7 обоихме со жолто. Втората фигура, значи имаме една половина. Треба да представиме дропката една половина, бидејќи треба на 10 еднакви делови, фигурата ни е поделена на 10 еднакви делови, затоа дропката една половина ќе ја прошириме со 5. И така ќе имаме 1 по 5 е 5, а 2 по 5 е 10. И сега ќе обоиме 5 делови со сино. Еве ги тие 5 делови. И третата дропка е 3 петини. Повторно гледаме дека долу по именител имаме 5, а ни треба да имаме 10, затоа што фигурата не е 10 поделена. Затоа ќе ја прошириме таа дропка со 2. И горе ќе имаме 3 по 2 е 6, а долу по именител 5 по 2 е 10. Така да, 3 петини е еднакво на 6 десетини, во бројател имаме 6 и ќе обоиме 6. И сега треба да ги наредиме дропките, значи по големина, почнувајќи од најмалата. Најмалата дропка е ова со 5 обоени, односно 5 десетини, а тоа е фактички дропката една половина. Затоа незе прва ја запишувам, една половина е права. Потоа, после незе следи, дропката 6 десетини, односно 3 петини, тоа е ова овдека, затоа таа оди на ред, 3 петини. И на крај, како најголема дропка од овие 3, е дропката 7 десетини. Ние запишуваме последна, 7 десетини.